Ваков сигнал ќе слушнете доколку се јавите на еден од сомнителните странски броеви кои од утрово ги вознемируваат корисниците на мобилните мрежи. Никој не одговара, а веднаш потоа линијата се прекинува. Илјадници граѓани во паника преку социјалните мрежи алармираат дека броеви со странски префикси им ѕвонеле на мобилен. Малкумина од нив успеале да одговорат на повикот, бидејќи врската се прекинувала. Корисниците на мобилните услуги најчесто добивале повик од број со префикс +221, кој е регистриран како повикувачки за африканската држава Сенегал. Но повици имало и од број со префикс +881, кој не е евидентиран во ниту една држава. Од компанијата Телеком велат дека најверојатно се работи за хакерски напад. За да ги заштитиме корисниците од несакани трошоци, компанијата веднаш презеде безбедносни мерки, ги блокираше непознатите броеви и го оневозможи бирањето кон овие дестинации. Апелираме корисниците да бидат внимателни и да не одговараат на пропуштените повици од непознати броеви. За проблемот алармираа и од Агенцијата за електронски комуникации. Оттаму велат дека вакви злоупотреби се случувале и минатата година. Апелираа до корисниците да не одговараат на вакви дојдовни повици. И од МВР потврдуваат дека секторот за компјутерски криминал работи на расчистување на случајот и заштита на граѓаните. Ваквите измами, чија цел се корисници на телефонски услуги, се сѐ позачестени. Корисниците се бираат преку така наречено протекување на податоци, а земји од кои најчесто се прават измамите биле Естонија, Литванија и Нигерија.